3000 дози вакцини од типот Спутник V од Русија со авион на Air Srbija дојдоа во земјава. Вакцината е замрзнат раствор и треба да се чува на минус 18 степени, а ќе биде сместена во поликлиниката Јане Сандански во посебни фрижидери. Вакцинацијата ќе почне во среда, откако Агенцијата за лекови ќе ги заврши сите формално-правни документи околу незиното регистрирање. Први ќе се вакцинираат постарите со хронични болести, а ќе бидат известени преку своите матични ликари и повикани на пунктови. Во старичките домови вакцинирањето ќе се спроведе во самите домови. Тогу што пристигна првата пратка на руските вакцини Спутник V во нашата земја. Ова е прва количина од 3000 дози со која што ќе обезбедиме континуитет на процесот на имунизација кој што е веќе започнат во нашата земја. Сакам да изразам голема благодарност до амбасадорот Базникин, неговиот личен ангажман во тоа да овие количини во нашата земја пристигнат што побрзо. Ние изминатите денови, овој момент и овие следни денови кои што се пред нас, ќе продолжиме интензивната комуникација со цел да разговараме и се организира и динамиката на доаѓањето на следните количини. Вкупно нарачени се 200.000 дози, станува збор за вакцини кои што се различни во делот на вакцинацијата и ревакцинација, што значи дека сите овие 3000 дози ќе се користат за прва вакцина. Продолжува процесот на имунизација во дел на здравствени работници и според индикацијата и на граѓани, онака како што е тоа предвидено во националниот план за имунизација. Благодарам. Рускиот амбасадор Сергеј Базникин изрази подготвеност за помош на граѓаните на Северна Македонија, потсети на соработката со владата и најави проширување во нови области за соработка. Кај Спутник V е првата регистрирана вакцина против COVID-19 во светот, базирана на платформа на човечкиот аденовирусен вектор. Вакцината е апсолутно безбедна и ефикасна и сега станува со право светски бестселер. Со Северна Македонија вакцината е регистрирана во 46 земји во светот, вклучувајќи и неколку држави во Европската Унија. Сега е во тек забрзана постапка во Европска агенција за лекови за да ја испитува делотворноста на вакцината врз основа на резултати од досегашните лабораториски испитувања и истражувања. Во Светска здравствена организација се разгледува барањето за Спутник V да се вклучи во листата на лекови одобрени од Светска здравствена организација. Според Филипче, од кинеската вакцина се очекуваат 200.000 дози, од кои одредена количина може да дојде за кратко време, но се уште не е точно потврдено кога.